Денеска православната црква ги празнува светите 7 отроци маченици во Ефес и светиот свештеномаченик Козма Рамноапостолен. Светите 7 отроци маченици во Ефес. Големо гонење на христијаните имало за време на царот Деки. Самиот цар дошол во Ефес и тука приредил бучно празнување во чест на мртвите идоли, но и грозен масакар на христијаните. 7 момчиња војници се воздржале од сквернавеното жртвопринесување и усрдно му се молеле на единиот Бог да го спаси родот христијански. Тие биле синови на најугледните старешини во Ефес. Нивните имиња се Максимилијан, Јанвлих, Мартинијан, Јован, Диониси, Екзакустодијан и Антонин. Кога и тие биле обвинети кај царот, тие побегнале на еден рид зад Ефес, наречен Охлон, и тука се скриле во некоја пештера. Кога царот го дознал тоа, наредил пештерата да се содзида. Бог пак по далекусежната промисла своја, им пуштил на момчињата еден чуден и долготраен сон. Царските дворјани Теодор и Руфин, тајни христијани, дале да се содзида и едно ковчеже од бакар со оловни плочки на кои били испишани имињата на овие момчиња и нивната маченичка смрт во времето на царот Деки. Од тогаш поминале преку 200 години. Во времето на царот Теодосиј Помладиот настанал голем спор околу воскресението на мртвите, бидејќи имало некои што се посомневале во воскресението. И царот Теодосиј бил во голема жалост поради тој спор меѓу верните и се молел на Бога за на некој начин да им ја објави вистината на луѓето. Во тоа време на бура во црквата, овчарите на некој Адоли, кој го поседувал ридот Охлон, почнале да прават трло за овците и да земаат камен по камен од таа пештера. Тогаш момчињата се разбудиле од сонот, млади и здрави како што и заспале. И тоа чудо се разгласило на сите страни, да и самиот Теодосиј дошол со голема придружба и со умиление разговарал со нив. По една седмица тие повторно заспале во сон мртов, да го чекаат општото воскресение. Царот сакал да ги положи нивните тела во златни сандаци, но тие насон му се јавиле и му рекле да ги остави на земја како што биле и полегнати. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј.
Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Светиот свештеномаченик Козма Рамноапостолен бил родум од Етиопија, од селото Мегадендрон. Како момче отишол на Светагора, каде во Филотејскиот манастир бил подстрижен за инок. Но гонет од секојдневната желба да го проповеда Евангелието на народот, тој отишол во Константинопол, каде што измолил за тоа благослов од патриархот Серафим и ги обиколил сите подунавски краеви, проповедајќи го Евангелието, но најмногу се задржал во Албанија. Таму пострадал од некој Курт Паша, кого евреите го раздразниле против Козма. Козма бил удавен од турците, па фрлен в река во 1779. Чудотворните мошти му почиваат во селото Колкоидас, во храмот на Светата Богородица, недалеку од градот Фиери. Пострадал за својот Господ во 65-та година од животот. Достойно est